Во само неколку минути, неколку возила на брза помош, рече си едно по друго. И ваква е сликата по цел ден овде во клиничкиот центар. Најголем број од возилата пренесуваат пациенти заразени со ковид, кои се во борба за секој здив. Британската мутација го зголеми бројот и на ново заразени и на хоспитализирани, велат докторите. Но правила нема. Најмладиот пациент кој од вирусот се лекувал во кревет на интерните клиники е 16 годишник. Тоа беше дете фактички кој болеста почнало со гастроинтестинално крварење, крварење од желудник и во исто време диагностицирано и ковид. Тој беше на нашата клиника до пред еден ден, вчера префрлено на гастроентерохепатологија бидејќи е тоа основната негова симптоматологија. Овој случај не е исклучок. Доктор Барбов вели дека помеѓу хоспитализираните веќе голем е бројот и на оние од 25 години па нагоре. Секако домираат повозрасните, меѓутоа голем е број на хоспитализирани кои се во помладата група, да кажеме почнувајќи од 25 па до 50 години, кои порано беа многу ретко хоспитализиравме вакви болни. Факт е дека мутираниот вирус е по-заразен, што бара нели граѓаните да бидат повнимателни и повеќе да ги почитуваат мерките. Меѓутоа последните денови бевме сведоци на групни собирања, забави, што во секој случај е многу лошо нели во состојба на ваква пандемија да се народот така опушта и нели да се групира без почитување на мерките на заштита. Од пред неколку дена комплетно функционира ковид центарот на интерните клиники. 6 клиники на број кои функционираат како еден центар. Вкупно има околу 200 хоспитализирани пациенти, но има и слободни кревети. Состојбата со слободни капацитети за хоспитализација на интерните клиники е стабилна, односно овде секојдневно има околу 30 кревети за пациенти. Дел од граѓаните се свесни за се што се случува околу нас, поддржуваат рестрикции и цврсто се држат до мерките и препораките, но и ги осудуваат непочитувачите. Се шири? Дефинитивно дека се шири, а тоа е се од невнимание. Сакат младите да живеат, меѓутоа сега еве се помести границата. Мора да има рестрикции. Ова непочитување на вистина, луѓето сме излезени од сите правила и норми. Како што гледам тука луѓето без маски, тешко, на полошо иде. Ево бројката самата покажува. Во изминатите 24 часа во ковид центрите во болниците низ земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 604 пациенти позитивни и сомнителни на корона. Гласат официјалните статистички податоци од Министерството за здравство. Вкупната бројка на пациенти кои се лекуваат на инфективните оддели во главниот град и во болниците низ земјата 1040 и има околу 370 празни болнички кревети во ковид центрите.